Добро, я сега да го здравам сите. Драго ми е што искрено си ми изненадам што има така масова бой. Значи дека има интерес за овие процеси што идат, за овие работи што идат натаму, а тоа е едно сутринско случување на 24 март. Случување, дали ќе се потврди оваа политика што ја води ВМРО ДПМН, дали политиката што ја води Груевски на ниво на држава, нашиот премиер, нашиот председател, ќе се потврди, или ќе кажеме значи она што е за народот, или ќе кажеме и бидеме за политиката на противниците на СДС, кои има само за едно, само за Бранко Стојанко. Јас сега да ја подсетам дека ние се видувавме повеќе на разни прилики, и кога бев јас пратеник, довадјав повеќе пати, и као градоначелник довадјав повеќе пати, направивме многу средни поединечни со многу луѓе, направивме и... Затекувавме една состојба да буквално целата општина беше растворен целиот систем, за да од 2009 година, за тие 4 години колку што сме сега, пробаме да нешто направим. Јас ќе подсетам за неколку работи што се задржани на ниво направени. Знаете дека оваа влада почна да доделува субвенции на сите земјоделци, на сите стачари. Знаете дека оваа влада колку на пензионери тука ги изголеми пензиите. Знаете дека преку социјалното се уведува исто така одредени мерки за оние најсоцијално загрозените. И покрај тоа што беше наследена една многу тешка состојба, тоа што е тука присутна за младите, поготово безработицата, неперспективноста, немање на фабрики кои што затворија секаде во градот и контролите кои што се прават од дека за другите работи што се прават. Јас сега да ја подсетам дека ние со нашиот председател кој го избиравме направивме, бетонирахме една улица, колку и така да кажуваме дека нешто е. Направивме два крака од канализацијата, која заврши на сега целата. Школото го направивме исто така целосно. Воведовме интернет тука за најмладите. Мене ме највеќе радува е очевидно кога мина, кој гледам дечињата на ова летоска, кога беше надвор кога игра. И школото го направивме едно од по-модерните. Доведовме до председател на државата, што поновата упоновата историја не е било да председател на државата дојде да биде гостин од дека Униниче. Тоа се работите кои што беа завршени. Јас сакам да ви накратко кажам на тому што планираме и како планираме. Значи и Ниничани е составен дел на Кочани и Ниничани ќе биде ставено во програмата. Програмата ќе почне да реагираме од почетокот на март. Значи во моментот кога ќе ни биде дозволено кампањето, заради тоа што сега се улица сме пред кампања. И у тоа е предвидено неколку работи кои што са битни за тука. Значи, асфалтирање или бетонирање на овој крак, тука на тази страна, зато се вика до Бело. Без рој. Па ни стани кално колено. Сега това ни стани кално колено. Не, така, ние не сите конкретно виме каква е лоба.